Постојат два загрижувачки индикатори поврзани со ребалансот на буџетот за 2024 година, што новата влада го објави минатата недела, анализира угледниот економист од Виенскиот институт, професор Бранимир Јовановиќ. Според Јовановиќ, две клучни работи со ребалансот не се на место, а за него проблематични се зголемувањето на јавниот долг, кој достигнува рекордно ниво од бруто домашниот производ, а второто е дека ќе треба да враќаме скоро 300 милиони евра во камати. Јавниот долг на крајот на годината ќе достигне 68% од бруто домашниот производ, од 58% колку што изнесувал на крајот на првиот квартал. Таков раст од 10% поени во рокот една година, Македонија имала само еднаш за време на пандемијата. Со тоа што тогаш знаевме, зошто се земаат тие пари? За да се справиме со пандемијата, за да им се помогне на фирмите и слично. А сега тоа не го знаеме. Вели Јовановиќ. Во однос на тоа колку високи камати на кредити ќе треба да плаќа Македонија, Јовановиќ вели дека по времето на владење на Никола Груевски и по пандемијата, сега ќе достигнеме повторно рекордно високо ниво. За камати на кредити оваа година ќе дадеме скоро 300 милиони евра. Тој износ пред да дојде Груевски изнесуваше околу 40 милиони евра. Во негово време се зголеми на 140 милиони. Потоа во првите неколку години од владењето на Социјалдемократскиот сојуз, дури и малку се намали, на 120 до 130 милиони. За потоа со пандемијата пак да се зголеми на околу 200 милиони. И еве сега ќе достигне и 300 милиони. Само за споредба, тоа се повеќе пари од колку што даваме за сите социјални надоместоци за сиромашните во државата. Појаснува Јовановиќ. Јовановиќ предупредува дека последица од неодговорните фискални политики е опасноста од должничко робство на државата. Резултатот од таквите политики, вели Јовановиќ, е се повеќе државни пари за камати на кредити, наместо за вистинските проблеми со кои се соочуваме како држава.